Во ликовниот салон во Велес се поставени триесетина дела на академскиот сликар од Струмица Ниче Василев. Како што вели авторот на делата, истите претставуваат прикриена еротика, но изложени се и неколку пејсажи. Работени се во масло на платно и пастел. 30 дела, од кои пет пастели и други се масло на платно. Тематиката е моја вообичаена, тоа се женски фигури, пејзажи. Инспирацијата е сѐ околу мене. Јас не, мислам, сѐ што се случува околу мене за мене е инспирација. Нема специјално така конкретно што. Во својата богата ликовна кариера, авторот има добиено голем број награди и признанија. Во досегашната уметничка дејност, Ниче Василев реализирал над 29 самостојни изложби, почнувајќи од 1977, а учествувал и на повеќе од 15 заеднички изложби. Изложувал во Варшава, во Мадрид, Крањ, Софија, Полска, Турција, како и во Битола, Струмица, Скопје, Велес и Штип.